за 27 април 2017 година, мојот личен став е и ставот на, на реформаторите дека не требаше се случи на Република Македонија. И тоа е точка која што не смеа се повтори уште еднаш на нашата држава. Ние сме убедени дека огромен дел од тие луѓе беа понесени со една воинствена риторика и хушкачка атмосфера со цел да се случи тој настан. И јас би рекол среќа Владимир Ѓорчев пратеникот, што колку толку ја одбрани честа на ВМРО во собранието и спречи, да кажеме, некои поголеми инциденти. Затоа што во спротивно ќе беше партијата во една исклучителна тешка позиција и прашање беше е дали ќе можеше да излезе понатаму од една таква криза. За покрај, значи во тие моменти хушкачки и подбуцнувачки беше наведен народот, да кажеме, да влезе во собранието. За отпоснем раководството на ВМРО да помане да се огради од тие луѓе и да ги нарече насилници. Ние мислиме дека ако веќе водиме такви акции, треба да бидеме први на колоната и први да излеземе со народ за да влеземе да остваруваме такви цели. Ако веќе не прифаќаме таков пристап, тогаш треба јавно да го кажеме тоа пред да се влезе во собранието, а не од кога се влегло во собранието да бидат прогласени за насилници и да се да се оградува ВМРО да помрот нив. Сега јас сум убеден дека многу од нив, бидејќи немаат нити криминално досие, нити се некои претходни насилници и така натаму, дека треба да се најде некој начин за тие што нормално што прекршиле, да кажеме, некој што бил како што некогаш кажа со качунки на глава и така натаму, не, ама за тие граѓани кои што се чесни патриоти кои што верувале 60 дена таму што рекува, треба да се најде начин како тоа да се помири ткивото македонско, да нема некои последици. Затоа што тие биле изманипулирани во тој момент, биле така наведени, хушкани и подбуцнувани да се случи тоа што се случило. Тоа не сме да се повтори на Македонија, треба да се најде начин како и овие луѓе, ако можело предходно да амнестираме луѓе, сме можели предходно да некој да им се простува, треба и овој пат да се прости, со цел негативната енергија од тој настан да не остане и за војднината. Да се едно помирување да биде, да се знае дека такви настани во Република Македонија војднаш никогаш да не се повторат. Никогаш.